И во оваа цела позитивна приказна, значи позитивна приказна за квалитетите, за квалитетни македонски вина, често се споменува името на еден успешен професионалец во оваа стопанска гранка, а тој е носител на кандидати на пратеници во изборна единица број 4, нашиот магистар Дане Јовчев. Добро вечер, народе! Добро вечер, почитувани поддржувачи на нашата позитивна идеја и мисла. Горд сум што денес стојам овде пред вас, изненаден и среќен што и покрај сите препреки со кои се соочивме и се соочуваме сега при крајот на кампањата, вие, почитувани позитивци, одлучивте да застанете рамо до рамо со нас. Нашите политички опоненти мислат и се убедени дека уште неколку дена и кога ќе заврши кампањата, ние ќе ставиме крај на сѐ она што толку позитивно го започнавме и изградивме во текот на оваа кампања. Не! Народе, оваа вечер стојам овде гордо исправен пред вас и сакам да ви порачам дека и покрај што кампањата и изборите ќе завршат, ние ќе бидеме најпријатното изненадување на овие избори и ќе станеме дел од идната влада и ќе ја продолжиме нашата благородна мисија за подобра и попозитивна Македонија. Тимот на Коалицијата за позитивна Македонија не е составен од луѓе кои се откажуваат на првата препрека. Ние сме луѓе на кои препреките им се мотивација, а мотивацијата ни дава верба, ни дава надеж и сила дека сѐ што сме замислиле за доброто на оваа држава можеме и мораме да го оствариме. Од многуте средби кои како носител на изборната единица на Коалицијата за позитивна Македонија имав можност да ги остварам со нашите сограѓани ширум државава, добив силен впечаток дека нашиот народ не се откажува туку така лесно од својата историја, од своите корени, од своите родни огништа, и овој народ кој е овде и со кој ја делиме истата судбина под небото наречено Македонија, чека и е спремен за некој да го поведе кон подобра иднина. Овој народ е спремен да се помири со минатото, спремен е да се помири со сите порази и победи, е спремен да се бори за својата подобра иднина. Спремен е да придонесе за развојот на својата земја, и тоа во сите сфери на општественото живење, како стопанството, земјоделието и економијата. Сѐ што му треба е мало охрабрување од сите нас. Почитувани, ние не можеме да ги негираме и замижиме пред сите добри работи кои во Македонија се случија изминатите години. Тоа е за пофалба. Меѓутоа, свесни сме дека Коалицијата за позитивна Македонија може и мора да даде повеќе за јакнење на економијата, за отварање на нови 100 000 работни места, за спречување на иселувањето на младите од земјата, за враќање на довербата на граѓаните кон парламентот. Затоа ве повикувам сите заедно, без лажна гордост и предрасуди, да си помогнеме едни со други, бидејќи само на таков начин Македонија може да ја претвориме во успешна земја во европски и светски рамки. Дајте, народе, на 27 април, во недела, да појдеме на избори со позитивна мисла и енергија и уште оваа вечер, тука и сега, да одлучиме сите заедно. Сакаме Македонија да има позитивна мисла, позитивна иднина која недвосмислено зависи од сите нас, без разлика на вера, етничка и национална припадност. Во недела, бидете позитивни и одлучете позитивно за иднината на Македонија. Гласајте за бројот 9. Да живее коалицијата за позитивна Македонија! Да живее Македонија!